Откако во јавноста беа пласирани информации за наводно поскапување на цената на билетите на јавниот градски превоз, со реакција се јави и директорот на претпријатието Кристијан Чушков, кој децидно ги отфрла тврдењата дека возењето со автобус во Скопје ќе поскапе. Јавното сообраќајно претпријатие Скопје нема да ги поскапи билетите за градски превоз, независно од порастот на цената на нафтените деривати. Пласираните информации во одредени медиуми дека поскапуваат билетите ги оценуваме како неосновани и паушални. Ниту сме побарале, ниту планираме да побараме корекција, односно зголемување на цената за користење на јавниот превоз, изјави директорот на ЈСП Скопје. Евентуалното поскапување на цената на билетот на ЈСП не само што ќе се одрази на ионака скромниот буџет на скопјани, туку и дополнително ќе го загади воздухот, бидејќи поголем дел од граѓаните кои поради исплатливост користат автобус, лесно ќе се преориентираат на автомобил, ако тоа значи дека потрошувачката е на исто ниво. Еколошките организации велат дека со зголемување на загадувањето на воздухот, граѓаните треба да се стимулираат да користат јавен превоз, а не да се одвраќаат со зголемување на цените.